слуша на стапата му кажа на тоа. Со примери ви кажав дека се јадат решение. Значи, не на трајно вработени, туку на луѓе од договор на дело, ви гарантирам. Сега новите Не, 2006 година. Сега 2006. А, е па 2006 што беше за вас, за нас е 2017. Добро. И за ваша информација, не можам да ви помогнам кои училишта се како тестирани, меѓутоа, дека сепак се работи за релевантно истражување, зборува се за интернет, бројката од анкетирани 540.000 ученици во 73 земји. Од 280.000 ученици, 500 кажа дека ние 540.000 ученици во 73 земји. Ама во Македонија. Ама Русија сигурно пропорционално. Така, значи ако се анкетира Русија со своите 200 милиони процентуално од тие 540.000 и Македонија со своите 2 милиони. Математика, колку толку знаете, Димитронот ќе видите точно колку Македонија. А иначе не можам да ви помогнам, можам да го ставам за вас. Не, не можам да ви кажам точно во кои средини и како е. А логиката вели дека мајчин јазик е мајчин јазик. Македонскиот не е мајчин јазик за сите жители на Република Македонија. Ве молам. Значи, кога се пристапува на ученикот, се прашува кој е твојот мајчин јазик, да, влашки, на влашки ќе